Просечна родна година очекуваат лозарите во Штипско и покрај временските неприлики кои удрија на насадите со грозје, на плантажите се очекуваат приноси од кои нема да бидат разочарани производителите на вино. Според нашите согледувања од теренот, измрзнувањата се различни на различни микролокации, што значи не може да зборуваме за глобално или генерално измрзнување, затоа што на еден дел од лозовите насади има и 100% измрзнување, а во голем дел кај други лозови насади нема измрзнувања или може да се проценат на само 5 до 10%, што не е загрижувачки, вели Ристе Люботенски, собственик на винаријата Имако во Штип. Сегашната проценка на родот во Штип и Штипско е дека ќе имаме негде околу 80 до 90% на една нормална родна година, со тоа што, како што реков, на дел од лозовите насади родот ќе биде дури и поголем, за разлика од делот на лозови насади во Радање и Аргулица, каде што има значајно оштетување од пролетните мразиви. Времето уште на почетокот на годината беше ненаклонето кон лозарите, прво поларните температури, а потоа и пролетните мразиви, кои некои насади со лози 100% ги оштетија. Неголеми штети има кај вранецот и кај оние клонови на сортата вранец кои се понови и неприлагодени кон македонските временски прилики, вели Люботенски, според кој кај традиционалните сорти кои се застапени на лозовите насади има помали штети од измрзнување, за разлика од оние така наречени нови европски сорти, како што ги посочува тој, Кабернето, Мерлот, за кои вели дека се почувствителни и кај кои има поголем степен на оштетување. Според него, оваа година треба да биде поучна за земјоделците, посебно за лозарите. Оваа година е поучна година за сите во земјоделието, а особено за нас во винарството и лозарството, затоа што покажа дека традиционалните сорти, кои со векови биле на овие простори, се поиздржливи, поприлагодливи на климатските услови и во нив треба да се гледа перспективата за натамошното одгледување на виновата лоза. Оваа година покажа дека она што е модерно, брзо и поминува. До берба уште има време. Сега лозарите треба да посветат внимание на агротехничките мерки за заштита на лозијата од болести и штетници, поради повисоките температури и врнежите од дожд. Енолозите пак потенцираат дека во производството на квалитетно вино, шекерноста на грозијето не е единствен фактор кој го одредува квалитетот, туку важни се и други компоненти за да се добие квалитетно вино.